Пратеникот Тамар Мециновиќ, кој доаѓа од редовите на Левица, веќе 5 месеци од стапувањето на функцијата нема поднесено изјава за имотната состојба и интереси до антикорупцијска, информираат од ДКСК за Канал 5. Тие велат дека Мециновиќ поднел анкетен лист кој веќе не е на сила и бил информиран дека во рок од еден месец тоа требало да го стори електронски и до нив да достави печатена форма од истиот. За неподнесување на изјава за имотна состојба и интереси во законски предвидениот рок по избор на пратеник од страна на ДКСК на лицето Амар Мециновиќ, му е издаден прекршочен платен налог за прекршок по член 82 став 1 од Законот за спречување на корупција и судирон на интереси, казнив по член 109 од истиот закон. Поради непостапување на издадениот прекршочен налог, од страна на ДКСК поднесено е барање за поведување на прекршочна постапка против именуваниот до прекршочната комисија во ДКСК. Прекршочната постапка е во тек, велат од антикорупцијска за Канал 5. Мециновиќ во телефонски разговор потврдува дека поднел анкетен лист во хартиена форма, а тоа што не поднел електронски го објаснува со технички проблеми поврзани со неговиот профил во управата за јавни приходи. Тој вели дека на негово име нема никаков имот, но кажа дека ќе поднесе извештај според барањата на антикорупцијска, а исто така посочи и дека ќе го подмири прекршочниот налог за кој тврди дека досега не знаел дека постои. Согласно законот, функционерите имаат обврска во рокот 30 дена од стапување на функција да поднесат изјави за имотната состојба интереси, а доколку тоа не го сторат, како во случајов, добиваат парична казна од 300 до 500 евра.